Се асфалтира улицата Орце Николов во Кочани. Ова е продолжение на проектот на општината за поставување на асфалт на 10 улици во Кочани, кој е финансиран преку Светска банка. Се наоѓаме на улицата Орце Николов Лев Крак, една улица која што 30-тина години стоеше овака, стоеше во кал и во оваа прилика на овие мои сограѓани сакам да им посакам да ја користат што може повеќе овака исчистената, асфалтираната улица. Освен два крака од оваа улица, општината во наредниот период интензивно ќе работи на асфалтирање на сѐ што е предвидено. Продолжуваме и понатаму со левиот крак, продолжуваме со најтешките улици кои што се најкомплицирани, улицата Пиринска и улицата Ѓорче Петров. Очекуваме дека до 15 април целокупниот проект ќе биде завршен. Во Кочани досега се вложени околу 4 милиони евра државни и локални пари со цел подобрување на патната инфраструктура.